КТМ успеа да ја заврши најважната трка во својата историја. Доверителите се согласија да се откажат од најголем дел од своите побарувања и компанијата ќе продолжи да живее. Дискусијата за планот за преструктурирање, на која присуствуваа стотици засегнати, траеше неполни 5 часа, што покажува дека било понудено сосема добро решение. Со него е предвидено производството да биде рестартирано веќе во наредните недели, а полниот капацитет да се достигне за неколку месеци. Од другите детали е познато дека на доверителите ќе им бидат исплатени најмногу до 30 одсто од сумите што ги побаруваат, за што раководството на КТМ мора да обезбеди 548 милиони евра. Според информациите до Стечајниот суд кој ја води постапката, биле пријавени повеќе од 2,2 милијарди евра, од кои 90 одсто биле признаени како веродостојни. Најголем дел од нив, односно околу две третини, се долгови према банките. За сега не е познато од каде ќе пристигнат парите потребни сето ова да се започне, но се споменува дека БМВ покажал интерес да го купи австрискиот производител на мотоцикли.